Со симболично затемнување на содржините, неколку интернет портали денеска го одбележаа 3. мај, светскиот ден на слободата на медиумите. Генералното собрание на Обидентите нации во 2003 година го прогласи 3. мај за светски ден на слободата на медиумите, а целта е да се упати повик за подобрување на фундаменталните права за слободата на изразување. Врз основа на податоците од годинешниот список на земји каде има најмногу убиства на новинари, а го изработи комитетот за заштита на новинарите. На прво место е Ирак, пошто следат Сомалија, Филипините, Шри Ланка, Колумбија, Афганистан, Мексико, Пакистан, Русија и Бразил. Во заедничката порака на генералниот секретар на Обединетите нации Бан Мун и генералниот директор на УНЕСКО Ирина Бокова се наведува како основно човеково право, слободата на изразување обезбедува услови за заштита и промоција на сите останати човекови права но тоа не се случува по автоматизам, туку бара безбедна средина за диалог, каде сите ќе можат да зборуваат слободно и отворено без страф од репресија. Годинешното мото под кое се одбележува овој ден е безбедно да зборуваш да се обезбеди слобода на изразување на сите медиуми. А акцентот е особено ставен на прашањето за безбедноста на новинарите, борбата против неказнивоста на дела против слободата на изразување и обезбедување слободен и неограничен пристап на интернет. Според најновиот извештај на Freedom House, генерално во светот Лани е забележан пат на медиумската слобода, а процентот на светската популација која живее во земји со целосно слободни медиуми паднал на најниско ниво во последните 16 години. Македонија во групата земји каде слободата на медиумите бележи надолен тренд и во таа сфера е во категоријата на делумно слободни земји.